Кочанската компанија Амфенол меѓу 200-те најуспешни фирми во Македонија. Компанијата, која во индустриската зона Кочани работи околу 4 години, за кратко време успеа да се наметне како респектабилен стопански фактор во државата и да се позиционира на 25-тото место на најуспешни. Признанието кое што го добивме како 25-та најуспешна компанија во Македонија, тоа е за 2016, меѓутоа сега во првата половина го добивме како признание. Очекувам дека 2017 ќе биде подобра од таа и ќе бидеме уште повисоко. Чисто за споредба, 2015 сме биле 93-та, 2014 воопшто не сме биле меѓу првите 200, така да за еден период од 3 години, мислам дека е тоа одличен успех. Според првите луѓе на Амфенол, успехот на компанијата е резултат на јасно исцртаните приоритети, но и на ангажманот на сите 1200 вработени. И ја би сакал да им се заблагодарам на сите вработени, затоа што тоа е сигурно резултат на сите нив, на сите вработени во Амфенол Технолоџи Македонија, и се надевам дека 2017 ќе биде уште поуспешна. Првата половина покажува дека е планот реализиран, а планот беше поамбициозен и поголем отколку 2016. Се очекува до крајот на годината бројот на вработени да се зголеми со проширување на производната програма. За таа цел во тек е изградба и опремување на уште еден погон во кој ќе се вгради пософистицирана технологија за производство на опрема за системите за издувни гасови во автомобилската индустрија. Инаку, Амфенол е американски бренд во производството на автомобилска опрема. Во Македонија се присутни од 2014 година, а целата инвестиција се проценува на околу 20 милиони долари.